Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како предводник на локалната власт во општина Прилеп, со дела покажува дека грижата за граѓаните е секогаш во фокусот на нашето внимание. Особено кога станува збор за нашите сограѓани од социјално ранливи групи. Вчерашните одлуки на Општинскиот совет за субвенционирање на месечните трошоци за вода на социјално ранливи категории на граѓани, како и ослободувањето од партиципација на родителите од ромската етничка заедница, чии деца престојуваат во градинка, се најдобар доказ за кажаното. Имено, на предлог на градоначалникот Илија Јовановски и советничката група на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата, на повеќе од 500 семејства од нашиот град, кои се корисници на постојана парична помош, општина Прилеп секој месец ќе им субвенционира по 5 метри кубни од потрошената вода. За реализација на оваа мерка, од општинскиот буџет се издвојуваат 1 500 000 денари. Средства кои, доколку се укаже потреба за тоа, со првиот ребаланс на буџетот ќе бидат зголемени. Водиме грижа за нашите сограѓани Роми. Сите граѓани од оваа етничка заедница, без исклучок, чии деца на возраст од 3 до 6 години престојуваат во некој од градинките во градот или населените места, ќе бидат целосно ослободени од плаќање партиципација. Социјалдемократскиот сојуз и коалиционите партнери градат едно општество за сите наши граѓани. Тоа секојдневно го докажуваме не само со зборови, туку и со дела. Зборот е збор. Ви благодарам.